Фокусот на понатамошната трансформација на универзитетот во одржлива, предвидлива институција што нуди иднина на вработените и на младите на овој регион. Сите реформи кои универзитетот ги прави се во насока на тоа да се прилагоди на времето кое цело време се трансформира, да се прилагоди на процесите на нашето интегрирање во Европската Унија и мислам дека тоа го правиме успешно и мислам дека универзитетот за едно 2 до 3 години ќе биде структура што е многу зајакната структура, структура што е одржлива, предвидлива, што гради иднина на младите, што гради иднина за студентите од овој регион со квалитетно образование и мислам дека сите трансформации во поглед на тоа да универзитетот биде стегната, зајакната структура, ќе родат со плод и мислам дека за тие 3 години овој универзитет ќе се појави во една модерна структура што ќе одговори на времето во кое постои. Јас мислам дека оноа што не успеавме да го направиме во минатото, времето самото ќе го направи, изгледа, со процесите на миграција и на демографските проблеми што се случуваат во нашата држава, во поглед на наталитетот на младите, и мислам дека неминовно ќе дојде до тоа да мора да работиме со мали групи, што значи дека квалитетот мора да дојде до израз. Не треба да бидат студентите интерес за институциите од поглед на нивните социјални, да кажеме, или материјални права. Мислам дека тоа се права на државата и мислам дека професорите треба да го работат она за што се платени, а тоа е да даваат квалитетно образование на студентите, да продуцираат знаење и да студентите испаднат способни граѓани за времето кое е пред нас, способни граѓани за 21 век, способни граѓани за она што значи Европска Унија за оваа наша држава. Фала многу. Јас не ме питав. А сакам да ви кажам.